Сопружници од Штип, 4 години од нивниот дом организирале игри на среќа и коцка исклучиво за турски државјани. Полицијата во трага им влезе откако е констатирано дека живеат нереално луксузно за овдешниот стандард. Вчера единицата за финансиски истраги им влезе дома, при што се одземени големи количини на златен накит, четири автомобили, пет моторцикли и еден четирицикл. Според информациите, мажот и жената целата организација ја спроведувале преку интернет, а клиенти исклучиво им биле турски државјани. Со нив контактирале единствено преку Skype и WhatsApp, нудејќи им поволности за обложување и игри на среќа. Бидејќи заработувачката била огромна, изворот на приходот го криеле во криптовалути кои потоа ги трансформирале во долари и евра. Во прикривањето на парите учествувала и нивната ќерка и уште едно лице, поради што сите четворица се осомничени дека сториле кривично дело перење на пари.